Клучните наоди од овој најнов извештај од нашиот редовен мониторинг на јавните набавки покажува дека институциите не се консултираат доволно со бизнис секторот во насока на подобрување на тендерските документации. Во овој мониторинг само 1,4% од тендерите спровеле така наречен технички диалог со фирмите. Понатаму расте во проценти, односно во учество, нетранспарентната постапка со преговарање без објавување оглас, и за првото полугодие лани се склучени вакви договори во вредност од 11 милиони евра. Понатаму на секој трет тендер е доставена една или ниту една понуда, што значи конкуренцијата во јавните набавки останува ниска. Интензивно и понатаму се користи најниската цена како единствен критериум за избор на најповолна понуда. Тоа било случај во 96% од тендерите. Исто така, во комбинација со електронската аукција, овие две работи на вистина прво не гарантираат дека ќе се добие задоволителен квалитет во на тендерите, а исто така се доведуваат во прашање началата на економичност, ефикасност и ефективност во трошењето на јавните средства. Проценетата вредност на тендерите, иако не се објавува јавно, сепак имаме случаи каде што понудените цени од фирмите симптоматично се многу близко до оваа проценета вредност. И посебниот мониторинг на локалните тендери покажува дека често не се почитува законот за јавните набавки, особено во делот, односно отсутство на образложение на потребата од набавката и на причините зошто една набавка не е деливана на помали делови.